СДСМ во Куманово врши притисоци врз вработени во секторот за внатрешни работи при Министерството за внатрешни работи, во здравствените установи, во градинките и на вработени во образовните институции. Од фотографијата која што можете и вие да ја погледнете, ќе воочите злоупотреби, нефер и недемократски процес за претстојните локални избори. Во пораката која што СДСМ Куманово ја испраќа до вработени во државните институции, јасно бара од нив капитените на список да достават 10 до 15 гласачи, а списоците да бидат доставени до четврток, 16 септември, 00, за потоа да можат да ги комплетираат и однесат во партија. Овие списоци требало да содржат име и презиме, година на раѓање и телефонски број. На 11 септември апелиравме дека се вршат зачестени притисоци врз нашите сограѓани. Ова е недозволиво. Заканите и притисоците во Куманово не може да поминат, затоа што Куманово е погрешен град за вршење притисок. Да потсетам дека претседателот на Општинската организација на СДСМ во Куманово и пратеник Мартин Костовски неодамна искажа невистини дека имало недолично однесување и злоупотреба на институциите со притисоци и закани во пресрет на локалните избори. Ова е апсолутно неточно и веднаш апелиравме да пријават до надлежните институции. Граѓанската иницијатива „За наше Куманово“ е згрозена од ваквото недолично однесување на власта во пресрет на локалните избори. Бараме институциите на системот да почнат да ја работат својата работа и да спречуваат ваков тип на притисоци.